Почитувани гледачи, добар ден. Ја следите емисијата Македонско издание, која што повеќе од 23 години се емитува во Канада, на почетокот на кабловската Роджерс телевизија, а од 2007 и на интернет. Македонско издание е програма која што професионално ве информира за поважните настани во Торонто и околината, како и ве забавува со наша македонска музика. На почетокот сакам да ви се заблагодарам што одлучивте да бидете заедно со нас во наредните минути. Јас сум Победа Пискачева, уредникот, водителот, монтажерот и продуцентот на ова 429-то македонско издание, програма која, како што велите вие, со задоволство ја следите. Канадското македонско место во Торонто на своите станари им нуди угодно живеалиште, хармоничен живот и одлична услуга. Побарете ги на 416-755-9231. На самиот почеток на емисијата, сакаме да му одадеме почит на починатиот македонец Джеймс Сандерс, кој почина на 12. октомври 2021 година во својата 98. година од животот во Торонто. Джеймс Сандерс беше еден од основачите на македонската комуна во Канада, голем поборник за човековите права на македонците, како и инспирација за следните генерации. Неговото залагање за Македонија и македонците се протега скоро низ 8 децении. Роден во Желево, Егиска Македонија, во 1923 година, Сандерс емигрираше во Канада на 13 годишна возраст. Тој беше основачот на организацијата Обединети македонци во Канада во 1959 година и имаше важна улога во воспоставувањето на Македонската православна црква во Канада, учествувајќи во изградбата на црквата Свети Климент Охридски во Торонто. Джеймс Сандерс заедно со својата сопруга Дороти Сандерс, која почина во декември 2020 година и со која беше во брак 75 години, работеше неуморно на остварувањето на човековите права на македонците во Македонија и насекаде околу светот. За својот сервис во македонската комуна, Джеймс Сандерс беше одликуван многу пати, вклучувајќи го и признанието за животно дело од Обединетата македонска диаспора во 2012 година. Во 2008 година пак во нашата комуна во Торонто беше представена неговата автобиографска книга «Времињата на мојот живот», во која тој се осврна на зачетоците на македонската комуна во Торонто. Джеймс Сандерс беше инаку син на Спиро Сандерс, првиот председател на црквата Свети Климент Охридски, кој исто како Джеймс, како голем македонец, остави значаен придонес во развојот на македонската комуна во Канада. Во продолжение да го проследиме интервјуто со сега веќе покојниот Джеймс Сандерс, кое што оригинално за прв пат беше емитувано на нашата програма «Македонско издание» на 14. јули 2008 година. Почитувани гледачи, имаме чест да разговараме со господинот Джеймс Сандерс, нашиот познат македонец овде во нашата македонска комуна во Торонто. И поводот за нашата средба денеска е неговата книга, наречена «Времињата на мојот живот», «Times of my life». Па господин Сандерс, конечно, еве, дочекавме книга вие да напишете за вашиот живот. Што содржи таа книга? Well, дечите мои, годините врве, дечите мои кажа, оти, татко, треба да оставиш нешто, историја од твојата живот, што ние паметваме убаво, оти, ти се расправаше доста со формирањето на United Macedonians и со градењето на црквата Свети Климент. По буку мој зафатва со chapter 1 во Стари Крај, кој бедете. Да кажеме, тоа е Желево? Желево, село Желево. Сум 100% желевец јас. И мојата жена е од Желевско потекло. Родена тува.
Sad na grejme v chapter 2. My family early years in Toronto. Prvite godine tu v Toronto. Koji se to? Tije se od 38 godina do denes. Вашиот татко беше првиот председател на црквата Свети Климент Охридски и во тоа време со изградбата на таа црква сите македонци, поголемиот број на македонци се присобраа кон нашата црква, напуштајќи ги другите цркви кои што не беа македонски. Кажете нешто за тоа време? Времето беше тешко да градиш една црква во од треба да купиш место, зграда, пари, најважното беше пари. Беа тешки времена, but we pursued it, што се вели лапо. United Macedonia помогна многу. Ше се некои фамилии, току фамилии подписаа и кашчите за да земе лон од банката Royal Bank. И бизнесмените што дадува пари. Едни дадува пари на заем, и тие пари му се дадува назаседне. И тоа стана работата, кој што гледате, една од најпрогресивните цркви во Норт Америка. Денес е Свети Климент. This book is written in English. The reason for that? The reason for that is, well, the English language is being spoken all over the world. And my children and grandchildren and great-grandchildren don't know that literary Macedonian language, so therefore it is for them and for their descendants. At the same time, I'd like the Macedonian community to know the real truth of the development of the Macedonian community, as we call the Macedonian community, not divided Macedonian community. Today we have a united Macedonian community, we have a Republic of Macedonia. The beginning of the my involvement with the United Macedonians as a delegate to the Republic, then the People's Republic of Macedonia, opened my eyes to the national consciousness of our Macedonians, rather than being Bulgarian or Greek or Serbian. The struggle was to unite our people here in Canada. And I believe we succeeded, and if we haven't 100%, we will in time to come. Why should every single Macedonian have this book in their home? Well, this explains the actual Macedonian community, because before that, the Macedonian community was comprised with Bulgaro-Macedonians, Greek Macedonians, Pan-Macedonians, and Serbo-Macedonians. A lot of our people went to the Serbian churches. And this is a true Macedonian community, which was started by the United Macedonians, developed the church. We have accomplished, I believe, greatly, because today, if you, through the United States and Canada, we have many, many churches that started from this, from the St. Clement here in Toronto. This is actually a story of your life, and there are so many pictures in, like, showing the documentary part of the book. Are these pictures yours, or how did you collect them? These are, some of the pictures are my involvement with the church, others are my trip to Macedonia and my family. The book is my book. I write my story, and I explain my involvement in the community. As we know, it was tremendous, big, huge one. Thank you very much. And on the end, I would like to ask where Macedonians or anyone else could find this book and buy it and have it. This book will have a release in a short time. My son comes back from California, then we'll most of the proceeds will go towards Macedonian. I don't want no money, no profit out of this book. I donate this book to Macedonian causes, good causes. So very shortly, children that were lost, their fathers and the struggles
for Macedonia and human rights affairs. So very soon people would be able to buy the book and to have it in their homes. We will sell it for $25 a book, and all the proceeds will go to, as I have explained. Mr. Saunders, thank you very much for this short interview. Thank you very much for writing your story and making us proud of being Macedonians. Thank you for your interview. Благодарам. За професионално дизајнирање на веб-сајтови по поволни цени, барајте ги TJ Hosting. Во музичкиот дел да проследиме едно македонско оро. Неколку информации. За професионално и поволно дизајнирање на веб-сајтови побарете ги TJ Hosting на 647-547-3061. За сите врсти на животно осигурување, осигурување за критични болести, осигурување на вашиот кредит за куќа, инвалидско и здравствено осигурување и осигурување кога патувате, јавете се на 647-977-0233. Јас ќе ви помогнам да го одберете најповолното и најдоброто осигурување за вас. Читете македонски вести со детални информации и важни надписи за македонската комуна во Торонто. Канадското македонско место во Торонто на своите станари им нуди угодно живеалиште, хармоничен живот и одлична услуга. Побарете ги на 416-755-9231. Почитувани гледачи, тоа е се што подготвивме за оваа емисија на македонско издание, која можете да ја следите исклучиво на YouTube. До наредната емисија, кога повторно ти се видиме, ви благодарам за вашето ценето внимание, пријатно и довидување. На, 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 на.